8 часа 26 минути, време е и за следниот разговор. Зборуваме нешто повеќе околу невладината организација Македонија 2025, како и за тоа што ви го најавивме уште од утрово. Канадски експерти, поточно канадски советници се веќе во македонските компании. Нешто повеќе околу ова разговарам со моите следни гости. Добро утро и велам првенствено на дамата. Ема Јакимовска од Македонија 2025. Добро утро и добро дојдовте. Благодарам за поканата. Добро утро. Понадамо гостинот од Канада, господинот Вилијам Бил Марфи. Добро утро и до вас. Good morning. Pleased to be here. И Илија Лалковски од Web Factory. Добро утро, Илија, и до вас. Добро утро. Пред да почнеме со гостинот, првенствено би сакал да ни ја представите Македонија 2025. Што е во моментот оно што се случува? Да. Вака, најпрвен Македонија 2025 е невладина организација составена од успешни членови на диаспората и нашата цел е да помогнеме во економскиот и образовниот развој на земјата. Во моментов најактуелна ни е Битов програмата за предприемачи, за која што сме и тука денеска. Значи целта на оваа програма е да имаме канадски советници кои што ќе стојуваат во македонските компании од 2 до 4 недели и ќе принесат својата експертиза, искуство и стручност на македонските предприемачи. Так, имавте успешен настап чинам во ноември беше во Мерио хотелот. Како помине истиот, се случија ли некои од тогаш успешни приказни кои што ете може да ги кажеме на нашата македонска јавност? Да. Станува збор за нашиот најголем настан, саметот на Македонија 2025. Секогаш резултира со многу успешни контакти и мрежувања. Постојано добиваме повици од луѓе кои што успеале да го напредат својот бизнес и да остварат нови контакти. Таму беше промовирана и оваа програма, Битов програмата за предприемачи. Имачи и, како што кажав, тие успешни приказни постојано се градат и секако растат во број, така што секако дека нашите настани, а првенствено саметот, резултираат со многу успешни приказни. Ете, ако може така да ги кажеме. Да. Ке одиме со прашањето до гостинот, господинот Марфи, може ли да не кажете нешто повеќе околу вас? Could you please tell us something more about yourself? Well, I'm a Canadian. I spent all my career in high-tech building companies. I've been around the world. I've built companies, sold companies, done a lot of stuff in product management, and I'm bringing those skills to help people here in Macedonia do the same things. Така, значи, доаѓам од Канада. Рече се целата кариера ја помина во областа на високите технологии. Учествувам во основањето и во продажба на многу компании. Тука сум да помогнам првенствено со знаењето во производствениот менеджмент, со што би им помогнал и на македонските компании во овој аспект. Може ли да ни кажете нешто повеќе и како оди со работката со Македонија 2025, оваа невладина организација? So, could you tell us something more about the cooperation with Macedonia 2025? So, I'm a volunteer with a Canadian organization called CESO, the Canadian Executive Service Organization. They've been in about 125 countries for 50 years, and they try to connect volunteers with skills to people with needs. So in the case of Macedonia, they're working with Macedonia 2025 to connect people in the agricultural area and the high-tech area, and we're working in the high-tech area. Така, значи, јас сум волонтер на КЕСО. КЕСО е канадска организација за извршни услуги. Тие се повеќе од 50 години присутни и помагаат во 120 земји на луѓето во светот. Оно што е нивна цел е да се спојат потребите на компаниите со експертизата на КЕСО волонтерите. Во случајов ние соработуваме во Македонија со Македонија 2025 на многу полиња, но главно во земјоделството и во областа на високите технологии, како што е тоа случајот и со Web Factory. Так, кога сме веќе кај Web Factory, може ли да не кажете нешто повеќе околу вашата компанија и за разбира зошто аплициравте во овој проект? Така, значи Web Factory постои веќе 10 години и во областа на развој на софтвер. Од секогаш сме се трудели да изработуваме софтвер кој што ги имплементира највисоките технологии. Таков е еден случај со примена на вештачката интелигенција во индустријата. Основавме нов сектор под називот Пендулибриум, кој што ќе се труди да имплементира вештачката интелигенција во реалниот свет. Значи се верува дека вештачката интелигенција ќе биде едно четвртата индустријска револуција. Така. А зошто аплициравме за овој проект е затоа што сакаме нашите постоечки пазари да ги зацврстиме, како и да се прошириме на новите пазари.
Така, зголемиме нашиот извоз на софтвер и нормално да расте компанијата, како со број на вработени, така и со успешно завршени проекти. Така. Господине Марфи, веќе бевте дел од две македонски големи компанији. Може ли да ни кажете како помина вашето искуство до сега и со кои компанији бевте ангажирани? So you already have been part of two companies here in Macedonia. Can you tell us something more about the experience there and what are the companies? So I've been working with Inellipse in Bitola and with Web Factory here in Skopje, and we've worked very, very hard, sometimes all day, often all day, and they share some common characteristics. Both companies are brilliant at building software, and they sell it around the world. Most of their business is external to Macedonia, so they constantly bring money into the country. In both cases, they have global brands that everybody in the street in Macedonia would know. They're both led by dynamic entrepreneurial leaders, and they both have what I call badges of brilliance. And what I mean by that is if you look at the people in Inellipse, they participate in something called hackathons. That's where you start with an idea, and 48 hours later, often working around the clock, you produce a product. So they've won hackathons in Montreal, in Israel, and they've succeeded everywhere around the world. In the case of Web Factory, you see the badge of brilliance they have in the award that was given to Ilija from the Macedonian Innovation Fund for Artificial Intelligence, which is probably the most dynamic new area in high tech today and probably in my whole career. So you really have great companies, and I think you'll see that mirrored across many companies in Macedonia as you move forward in high tech. Да. Но повели може и да се парафразира слободно. Без гајле подолго беше лагањето. Така, значи, тука сум присутен во две компании. Првата е Inellipse Software Solutions од Bitola, а втората е Web Factory во Скопје. Морам да кажам дека работевме на вистина напорно, понекогаш дури и по цели денови. Оно што е заедничко за двата случаи е што во двете фирми станува збор за работа поврзана со развој на софтвер и за фирми кои што се ориентирани кон извоз. Значи, имаат странски клиенти кои што се навистина познати и овие две компании веќе имаат изградени свои брендови на некој начин. Оно што исто така заедничко е за нив е што имаат едно иновативно, паметно лидерство и се на некој начин брилијантни. Брилијантноста кај Inellipse ја гледам во тоа што тие учествуваат на хакатони, каде што по 48 часа веќе излегуваат со свој производ, веќе имаат победено на многу такви надпремари во Монтреал, Израел и други земји во светот. Кога станува збор пак за Web Factory, оно што е фантастично кај нив е што сега добија значи награда од Македонскиот фонд за иновации за вештачка интелигенција. Ова поле на вештачка интелигенција е многу актуелно и верувам дека примерите кои што ќе ги донесе Web Factory и Inellipse Software Solutions ќе бидат еден одличен показател и за другите компании, но и за самата земја да го следат тој чекор. Така. Илија, како одеше соработката со господинот Марфи? Дали сте имале досега вакво или слично искуство со некои од светските експерти во вашата област? Можам да кажам дека сме немале вакво слично искуство. Соработката е одлична. Ние сме многу задоволни, дури ги надмина и нашите очекувања. Бил е неуморен човек. Значи, секојдневно, целодневно имаме дискусии. Покрај дискусиите, главна цел на овој проект е да создадеме акцијски план. Значи, не е само да се дискутираат работите, туку и да оствариме план кој што понатаму ќе се имплементира. Подолгорочен план. Так. Господине Марфи, ќе се вратам повторно кај вас. Имавте ли очекување дека во Македонија може да сретнете вакви успешни компании од IT сектор? Did you expect to meet such successful companies from the IT sector in Macedonia? No, I was surprised. Many things have surprised me in Macedonia. Like I love history, and I'm amazed. I'm in the country of you know Philip of Macedon, Alexander the Great, the Ottomans. I'm going to see the aqueduct this weekend. But I was really amazed how far they've come. Like I can't say the brand names, but the companies that they both work with are global brands, and quite impressive what they've done. And they're brilliant in their software work. Па да, навистина сум изненаден. Овие компании... Да. Да, добро. Зборуваше прво за Македонија, да, за историјата. Да, да, да. Значи, многу е стрикен што е во земјата на Александар Македонски, на Филип Македонски, на отоманците. Ќе оди да го посети и аквадуктот наскоро. Навистина е многу импресиониран од успешноста на овие компании и воопшто од целиот сектор во Македонија. Одлично. Кои се вашите идни активности се разбира очекувања? So what are your future expectations? Well, I expect over the next year you'll probably be interviewing these
two countries, companies, mm-hmm. about their great successes, and other Macedonian companies doing the same thing. And personally, I hope to come back and participate more with the guys in terms of what we've done. Mm-hmm. We've had a lot of fun, too. Така, значи, воедно очекувам интервју да имате интервју со представници на овие две компании, да сите да посведочиме за нивниот огромен успех. И секако, имав многу се забавував овдека, навистина беше одлично искуството. Илија, кои се вашите идни планови, се разбира со веб фактори? Да ги засукаме ракавите и да се завршиме домашната работа што изработуваме сега. Тоа значи што? Тоа значи да го оствариме планот, да се прошириме на нови пазари и нормално на новите пазари, на постоечките пазари, да го прошириме нашето присуство. Така. Ема, од исклучително значење од ова што го слушна по ова што го направивте вие како Македонија 2025, канадски експерти и советници во македонските компании, следуваат ли уште некои вакви или слични активности во вашата организација? Па вака, ние во текот на целата година имаме неколку образовни програми за различни нивоа на менеджмент, така што моментално најактуелна е ова и повикот е се уште отворен, така што би сакала да ги повикам еве сите македонски микро, мали и средни предпријатија кои што работат во областта на агрибизнисот, на информатичките технологии, туризмот, финансиите да аплицираат, бидејќи сакаме да допреме до што повеќе луѓе предприемачи и така нели да влијаеме позитивно врз економијата на земјата. Секако остануваме во теки со сите наши други активности за кои што публиката може да дознае повеќе на нашата веб страна. Одлично. Мене ми преостанува да ви се заблагодарам што бевте дел од утринската програма на Македонската радио телевизија. Ви посакувам многу успех понатаму. Благодарам.